Заврши уште една според многумина проблематична учебна година. Учениците во основното и средното образование на училиште годинова беа физички присутни, но учеа речиси еден месец помалку. Најнапред зимскиот распуст поради пандемијата беше продолжен за една недела, а потоа речиси три недели настава немаше поради штрајк на наставниците. Потоа Синдикатот и Министерството за образование и наука се договорија обработување на пропуштеното да нема. Од тука логично е прашањето како помина оваа учебна година и дали учениците го добија потребното знаење. Да, поради пандемијата COVID-19, зимскиот распут се продолжи, траеше до крајот на целиот јануари и исто штрајкот на просветните работници во април. Програмата беше скратена по препорака на МОНТ и се реализираше во целост од страна на сите наставници по скратена содржина. Беше треба готово и бегаме си дома веќе. Со свој став за тоа како помина годината и што во неа се добија, што изгуби, излегува и од сонг. Оваа учебна година ќе паметиме по доста турбулентна од аспект на пандемија, од аспект на штрајкот на сонг. И јас сум уверен дека учениците многу и не загубија и дека оној дел што остана после штрајкот, дека наставниците го надополнија со своите ангажмани, со скратување на наставната програма кој што секој наставник и одлучи кој дел ќе склати наставната програма и еве денеска привршува практично и учебната година со посета на ученици во училиште. Како и да е, денес 255.000 основци и средношколци го имаа последниот работен ден за оваа учебна година. Од утре 10. јуни до 15. јуни ќе трае електронското аплицирање за запишување во средните училишта. Новата дигитална услуга која ја воведува Министерството за образование и наука од оваа година, на учениците ќе им заштити време и ќе бидат избегнати турканици пред училиштата. Електронските уписи започнуваат од 10. јуни. Од утре, со тоа што учениците од девето одделение ќе имаат можност да се запишат по електронски пат на e-услуги.mon.gov.mk. Со тоа што учениците ги прикачуваат свидетелствата од 6 до 9 одделение и изводот од родените. Речи си 16.000 матуранти пак во понеделник 13. јуни ќе го полагаат вториот дел од државната матура. Изборниот екстерен испит по предметите математика, странски јазик, филозофија или естетика.